Добре дојдовте. Ново издание на Никој да не знае и нов гостин секако. Останува паролата иста. Никој да не знае освен јас, вие и тој, нашиот гостин. Да знамаме веднаш кој е тој, односно со неколку реченици чисто за да ви спровоцирам да останете заедно со нас. Многу интервјуа прочитав. Самиот ми рече можам да ти помогнам со некоја биографија. Викам не, оставаме, сама ќе се обидам да се снајдам во тоа што се случило во овие 5-16 години колку што е на музичката сцена. Еден интересен податок со кој го започнувам ова, истражување, вели тој уште од 2012 година наваму секој следен роден ден слави 25. Значи немојте да кажете дека има повеќе, има точно 25 години. Започнал со компонирање и пишување текстови уште во тинеџерските години. Од секогаш знаел дека музиката ќе биде значаен дел од неговиот живот и така е, за среќа. Родителите му се идоли, бидејќи се луѓе кои му ги пренеле најважните животни вредности, како вели самиот. Посакува следното нешто што ќе го направи, а направи нешто веќе на тој план, да биде нешто револуционерно, ама и сака да остане доследен на својот стил. И сватил, она што е многу важно, дека во уметноста нема калкулации, ама за жал во шоу бизнисот има. Даниел Дан во ова, никој да не знае. Сум се подготвила од ова. Одлично, одлично. Подобро не би можело. Фала ти за убавите сечоци, особено за 25-ката, да. Можам само да потсетам дека минатата недела, се на 26 февруари. Ти веќе славиш роден ден. По 14-ти пат имам 25 години. Веќе со стаж. Да, татко ми така имаше 33 цел живот. Знаеш како, мене ми се случува да кога наполнив 25 години, пред 14 години, некако во себе чувствував некаква промена и онака во себе се реков, окей, ова е моментот кој што сакам вака да се чувствувам секогаш, да. Едноставно си решив внатрешно во себе дека тоа ќе биде енергијата со која што сакам да располагам во иднина во животот и мислам дека за сега ми успева, не знам, гледачите ќе кажат и оние кои што доаѓаат на настапите. Така. Кога сме кога 25-ка имаше некоја, тоа беше година која не знам, убави работи ти се случуваа, па затоа ти е некаква година кога да бидам искрен дека нешто конкретно специфично не, ама меѓутоа некој внатрешно чувство кој што си викам, ова е тоа, вака треба да биде. Да. Кога свати уствари, ајде ќе шараме сега од почетоците. Кога свати дека во уметноста нема калкулација, ама во шоу бизнисот има? Па многу брзо сватив. Брзо? Брзо кога почнав да се занимавам со музика. 16 години си на сцена, да речеме, генерално? Прилика сега, не знам, првата авторска песна беше 2005 на Маквес, потоа следа што многу работи, со работи со продукција и така натаму. Буквално во тој момент сватив дека шоу бизнисот е нешто поинаку од уметноста. Мене секогаш ме влечела уметноста и точно како што велиш, односно како што пише во дел од моите интервјуа, дека од најмала возраст ја знаев дека сакам со музика да се занимавам. Буквално 5-6 години знам дека сам дома се обидов да свирам, правев музика за која што не бев свесен дека создавам нешто ново. Едноставно мене ми беше игра. Подоцна сватив дека е тоа нешто кое што апсолутно мене ме влече и сакам да го правам и во иднина. А шоу бизнисот за жал, ете ќе повториме дека си бара некакви калкулации, бара нешто што е малку понастрана од уметноста, а јас се обидувам барем периодов да некако играм низ тие две, со тоа што апсолутно стоам за тоа дека не сакам да се дадам целосно само на шоу бизнисот. Сакам уметноста да биде моја примерна точка. И еве така продолжува. Така е, да. Кога сме кај на шоу бизнисот, има таму има калкулации многу, особено со социјални мрежи, веројатно тоа е на, како да речам, на 1000%, ако е, ако се 100% претходно, сега се веќе 1000, можеби и повеќе од 1000%. Што ти се допаѓа, а што не ти се допаѓа? Што избираш да не го правиш? Мислам чисто онака да ги информираме гледачите. Кога станува збор за постови, кога станува збор за сториња, по секоја цена да те има, избираш да те нема, не сакам по секоја цена да ме има ноштоп, ниту пак по телевизија, ниту пак по социјални медиуми. Она кое што е врзано со тоа што јас го правам од музички аспект, сакам да го споделам. Сам борец сум, отворен сум и за интересни моменти, не знам, забавни, вакви онакви, меѓутоа ништо што би било сосема диаметрално, само за да привлечам некакво внимание. Едноставно не е мој стил. Да. Ти рекол некогаш можеби менаџер, кога си се обидува со менаџери, дека можеби така ќе успееш повеќе? Па да, ја мислам на времето кога и беа многу повеќе популарни, да речам, списанија, насловни страници. Не знам, ми предлагаат дека треба да се сликам вака или онака, или да направам нешто за да имаме некаков маркетинг дел. Да, некаква гледаност, слушаност. Пак ќе кажам, тој во светски рамки е така, меѓутоа, јас сметам дека
малку поинаку би сакал да терам својата кариера. Да. Тоа дека си убаво момча, пошто си имаш 25, си уште си момча, така, да. Дали ти донеса помош или ти донеса можеби препреки во однос на кариерата? Како те гледаа луѓето и колку имаше потреба тој Даниел тогаш да му докаже на оној другиот Даниел со растењето и со зревањето дека не е се во убавината, таа нели доаѓа, поминува и тука не се доживувал така. Мислам, знаеш како ја ајде да кажам, убав човек според мене е други квалитети носи, не само физикус, а мислам дека физикусот е производ на сето тоа што го носиме внатре. Така да кога јас ви делувам на сите вас убаво, сметам дека е тоа заради она внатре што го поседувам со себе. Сега со наратом сам негување, тренирање, вежбање така наработи, секако дека го правам, што би требало секој нормален човек да го прави. Би рекол дека во одредени моменти секако дека ми има донесено плюс пени, заради тоа што сепак е тоа на кое што луѓето го забележуваат кај тебе, но повторно ќе се навратам на оно дека тоа значи дека во исто време има таа внатрешна аура луѓето ја гледаат. И јас сакам да верувам дека е тоа нешто кое што секако не носи плюс. Да. Зашто избра економски факултет, а сакаше музика? Не разбирам. Едноставно или можеби е добро што го избра сега од оваа дистанца. Знаеш како, не знам се уште на моменти се викам дека можеби да студирав музика на времето и да не морам подоцна да запишувам, не знам, учење на музичка продукција, останати начини да дојдам поблиску до музиката, ќе ми беше многу полесно. Никогаш не се знае, меѓутоа, ете, нека работи можеби едноставно текот на работите требало да биде таков. Така е, да. Но тој ти донесе пак во други води да влезеш, така е, нели, да најдеш и некои други работи, но јас и денеска пред малку дискутиравме во емисијава дека сум во сите овие мултимедијални работи. Значи работам и графички дизајн, и видео, и аудио продукција, така да некако маркетинг агенција плюс, така се што може да е некако најдов начин целиот тој мој креативен талент, да речам, што го поседувам, да можам да го спојам и работа и задоволство. Така е, да. Не секогаш е лесно, ама се обидувам се уште. Да. Кажи ми само како беше порано, да речеме, во однос на настапи, кога требаше да туркаш сам, кога требаше да делиш па за песни, па за се, дали се променети времињата во ова сега време, да речеме? Па не би рекол дека се нешто премногу променети, особено кога нас во Македонија, за жал, стално го дискутирам тоа, меѓутоа како мала дигресија, да. Сакам да кажам дека едноставно продукции кај нас не постојат на оној начин кој што би требало да функционираат, закони за музичка индустрија исто така не функционираат и некако целиот овој културолошки момент во Македонија за жал не е на ниско ниво. Ама сите ние кои што сакаме да се бавиме со музика, кои што ова не го гледаме само како шоу бизнис, туку како уметност, сметам дека апсолутно, нели, работиме на тоа тековно и се обидуваме таа нишка од нас да произнеса и има публика и за сите. Така, кога сме кој културолошки аспект си рекол во едно интервју колку што запамтив, еве саке парафразирам, велиш, не знам како да објаснам, ама политиката кај нас е најважна. Се друго, па се уште, мислам дека светот тоа е пред, не знам, пред 7-8 години веројатно интервју дадено. Велиш, дури можам да кажам еве со сигурност дека се е паднато во однос на култура, во однос на филм, во однос на музика, во однос на се. Дали те е такво чувството и денеска? После 7-8 години од тоа интервју. Знаеш како, мислам дека луѓето можеби на моменти велат дека ете некои работи се менуваат, дека имаме повеќе млади луѓе, има, секако дека има, но јас лично не гледам дека тие се на педесталот на кој што треба да бидат. Зборам во однос на култура на музика, според мене тоа е нешто што го води нашиот идентитет како Македонија, како држава. Политиката за жал навира во сите сфери и мислам дека не дозволува она со кое што би требало еден обичен народ да се занимава. Поради тоа имаме толку многу токсични мисли, толку многу токсични дешавања кои што ни се случуваат секојдневно. И наспроти музиката, културата, книгата, театарот, филмот да не бидат предност. Ние се занимаваме со, би рекол, тривијални работи, кои што би требало да бидат до сега средени. Така. И колку тоа ти пречи? Ти пречи ли? Можеш ли да го тргнеш од тебе? Можеш ли да... Знаеш како, сега кажеме на мала шега. Ајде. Може би заради тоа што се уште имам 25 години, така некако се викам, окей, нели, како време проѓа. Меѓутоа, целото моје тинеџерство и сите овие мои години кога јас би сакал да создадам нешто повеќе, да уживаш во нешто повеќе, за жал некако стагнира се. Кога
кога реши, не знам дали си решила, ама некако музиката била таа што, нели, компонирање уште од мали, така текстови и така натаму, сето тоа било дел од твојот живот. Што сакаше или не знаеше, што само си рекол во едно интервју, само сцена дае, па не знам што дае. Не, напротив, знаеш, јас не сакав сцена. Не сакаше сцена, се околу сцена. Мака, јас сакав да правам музика. Ја дури не ни знаев дека, ајде како да се изразам, дека знаев да пеам, дека сакав да пеам. Јас се правев музика и се снимав. Имав дома некој касетофонче, се снимав песни. Добро. Се додека, не знам, се сеќавам дека на времето, нели, Тоше сепак не беше идол и репер на сите. Јас како мал неговиот прв албум имав дома на касета. Го слушав, се обидувам да пеам како него, се обидов, нели, сето она кој што го правеше, го имитираше и на сцена и на се, што е нормално и е апсолутно треба така да биде, бидејќи имавме висински репер, што значи тоа да имаме квалитетна музика. Подоцна со текот на времето сватив дека уживам на сцена, иако морам да признам дека ја бев многу повлечено дете. Значи дури комшии дека нас, не знам, мајка ми, татко ми викаат, имаш, стварно имате уште едно дете? Не знае дека имаш уште еден син. Да, и кога почнав да настапувам на сцена, дури имав коментари као, а не ти е срам да настапуваш на сцена? Еве као, па не, бидејќи еве не можам поинаку да го објаснам моментот дека јас за сцена можам буквално да бидам онака свој затворени во себе. А кога ќе излезеш на сцена, еруптираш. Буквално као втора личност, како нешто поинако. И морам да признам дека работата со музика, со медиум и сите овие изминати години, мислам дека ме промени на подобро. Можеби да не се занимава волку активно со јавна професија, дека ќе бев сигурно позатворен или ќе занимавав. Па да, креативноста секако ќе беше дел од мене, меѓутоа зборам во однос на комуникација. Ја идем денеска. За многу работи знам да бидам позатворен, знаат и пријателите да ме замарат за тоа. Ама ете, така функционира. Да, кога сме кај пријателите си рекол имаш неколку мина, ама одбрани 15 до 20 години. Тие се тие. Тие се, да. Мислам, види, и низ годините секако дека доаѓаат и нови, апсолутно јас сум отворен за нови енергии, за нови пријателства, меѓутоа, да, вистинските се веќе траа долго. Да. Андријана Ивановска е една од нив. Ајде, колишката наша да ја чуеме. Здраво, Кате, поздрав до тебе и поздрав до сите гледачи на твојата емисија. Со Даниел се познаваме скоро 16 години, овој април значи еден месец надели од 16 годишно познанство и можам слободно да кажам дека е еден од моите најблиски пријатели во животот, луѓе со кои што сум поминала низ многу убави и низ многу неубави моменти. Тоа е некој на кој што можеш да се подпреш во било кое време, без разлика дали е ден или ноќ, без разлика дали станува збор за нешто убаво или за нешто лошо. Значи, Даниел може да биде и рама за плачење, може да биде и некој што ќе те освести дека некои работи се прават или не се прават како што ти сакаш, значи да ти биде она како викаме морален компас. Даниел е некој кој што е влюбен во музиката и кој што буквално пее дење и ноќе, дури на саба или рано кога ќе стане од спиење, заради тоа што досега сме поминале многу заеднички одмори и често пати се случува со пеење да не буди. Така да, ако прашаш кои се неговите мани, мислам дека тоа му е едно од најголемите мани. Тоа што станува многу рано кога сме на одмори, кога сите буквално спијат, тој сака да свари кафе и да почне да пее. Додуше убавата работа е тоа што кога ќе станеш пие кафето те чека, нели, на маса. И втората работа која што според мене е мана, според него не е тоа што е многу затворен во себе, односно што дури кога јас сметам дека треба да споделим некои работи со пријателите за да се улесни самиот на себе, тој сака да ги премолчи и самиот да си ги isprocesира работите, ама нели, во прашање се карактери. Што би го прашала Даниел? Имам две прашања за него, па ти одбери што ќе му поставиш. Првото е до кога ќе му оценуваш со старите снимки од времето кога се запознавме кај што пеам во твоето студио, а не знам да пеам. И второто прашање е зошто имаш повеќе козметика и светкава гардероба од мене. Поздрав за двајцата. Добро, ама барем е брутално искрена сега. И сега чекаме, се договоривме, не дека сум на твоја или на нејзина, ама тоа дека ја будиш со пеење, тоа е многу убаво. Сега нели, ама тоа велам луѓето плаќаат за слушаат. Да. Од секогаш тоа така, од секогаш дел од тебе и од велиш и сабота и недела само многу рано. Јас дури да бидам искрен, последните години веќе пошто живеам со сама ми е многу полесно, можам во 3 сат да се разбудам и да си отворам пијано и да свирам и да музицирам без никому да досаѓам, се обидам да биде тивко за комшиите да не ми да не пречам. Да.
Едноставно така ми е енергијата. Не знам, ја од сабале кога ќе станам, не можам, сум се обидел, да бидам искрен, сега ме потсетува на тој момент, лежам во кревет и вака се гледам дека сите спијат и викаш окей, ај сега викаш окей, уште 5 минути, уште 5 минути, тие 5 минути мене ми се вечност. Не функционира така. Морам да станам да мрдам. И знаеш, и секојаш на момент кога пазиш најмногу, тогаш нешто ќе бутнеш, нешто ќе така, тогаш ќе направиш белја. Да, и ќе запееш. Па за да ги разбудиш. Се мумлам. Да. Знаеш како се, знаеш нека и тоа ќе почне да ми пречи. Добро, значи тоа не е мана, а тоа дека никогаш работите ги чуваш за себе или не, тоа може би е мана. Верувам дека е мана, од новинарски аспект. Се обидам да работам на себе, не само од новинарски аспект, од човечки аспект, се обидам да работам на себе и да... Не зборувам за нешто што е ново да го испромовираш, за тоа зборувам. И сум потворен во однос на тоа. Мислам дека поише беше темата во однос на некои психички моменти или на некои нели емотивни состојби во кои што сите некогаш се наоѓаме. Да, имам навика да моето чувство дека не сакам да причам на другите, сакам малку прво само да ги спроцесирам, да се обидам само да го решам. Има две прашања. Првото е нема никогаш да па тие снимки мислам дека стојат заради тоа што за не да Боже. За не да Боже. Еве не знам, може следен пат ќе ти биде гостин, па ќе откриеме нешто. Толку не знае да пее. Како? Не знае да пее. Добра. Кој пее зло не мисли? Кој пее зло не мисли? И зашто имаш поише козметика и цветкави работи? Морам да имам, значи луѓе пеам во кавере, имам и шминки, козметики, имам и светкава гардероба, пошто тоа си бара сцената, значи мора да би. Така. Не излегувам во светкаво на кафе, не идам по не е до толку. Да, не е до толку. Светкава е за на сцена. Па, мислам дека тоа сцената го бара. Дека поинаку. Да. Си кажала во едно интервју пред 2 години дека очекуваш да направиш нешто или би се вратил, или така, да речеме дека би се вратил со нешто револуционерно и навистина овие 2 нови песни и соработката со Принц некако донесува некаква свежина и нешто што сепак кажам да останам во својот стил. Значи не би менувал нешто што е, како да кажам, не би се менувал комплетно. Не, тоа го кажав, значи во која насока, само да кажам, еве во било кој стил и да се обидам наредно да се метнам, сепак сум сигурен дека веќе како некој кој што има изграден свој стил, дека тој мој стил би направил некаков мешап со тоа новото. И мислам дека не би можел да избегам нешто премногу, знаеш, еве да речем моментот сега дури да почнам, не знам, народна песна да направам, претпоставам дека начинот на мојот стил на пеење секако ќе се вмеша така да нема да избегам нешто многу. И рап да почнам да пеам, сигурно би бил пак во тој дел. Да. Се најдовте одма со Принц? Одма. Да бидам искрен, Принц ме побара уште пред 2 години, со тоа што јас бев тогаш во некој таков мој мотивен хаос, каде што не сакав да правам музика и му викам, окей, викам, ќе се чуеме, ми прати некоја песна која што ми се свијаше, ама бев се мислев што како не е битно. После некој време Принц повторно ме побара и бев ајде, викам, ова е можеби знакот, викам, можеби стварно треба да се активирам нешто да направам. И навистина нон-стоп стрес се правата песна која што ја сработивме и за лани пред летото. И работиме многу брзо. Значи ние во студио буквално не знам за половина час можеме да снимиме песна, да сработиме. Значи верување, верба треба за тоа. И верби очигледно дека се пронајдовме заеднички со најсаков референција. Така е. И прво он е многу интересен, многу талентиран, многу отворен за разни стилови. Тоа е нешто кое што јас го сакам. Секој зборам дека музиката треба да биде револуционерна, не на нешто што веќе постои, туку ајде да се обидеме малку да избегнеме од сегите, да се обидеме да направиме нешто поразлично. Би рекол дека она што го направивме можеби малку носи на некоја алтернатива, ама пак сме блиску до поп музиката и овие 2 песни кои што искочија до сега мислам дека се прилично интересни, особено третата, ја очекувам реакцијата на публиката. Како смеам да откриам како си? Секако. Топ. Топ се вика. Да, добро. Така и ќе биде топ. Така ќе биде топ. Ќе се шекнам во продолжение, може? Можеме, сега. Ајде, само джингл и Даниел на сцена.
денов е при крај, веднаш демони на гости дочекувам. Ако денот ми е рај, тогаш ноќта ке е пеко знам. Ке се шекнам јас по тебе, ако не си ноќва до мене. Ке се шекнам јас без тебе, ако не си тука до мене. Еве ноќва е при крај, јас алармот сам си го исклучувам, за да си посведочам дека глупав сон ке завршам. Ке се шекнам јас по тебе, ако не си ноќва до мене. Ке се шекнам јас без тебе, ако не си тука до мене. Животот дава, животот зема, те шамара, но назад нема. Животот дава, животот зема, те шамара, но назад нема. Даниел Дан и натаму во студиото на Телма. И сега ние комуницираме овде во студио дека ова ќе се шикнам на вистина е нешто што значи принц. Да, апсолутно. Мислам дека го има сосеќа, нели? Така, да. И сега и муабетот е исто така многу важен на тоа време. Ти имаш 25, па не знам колку се сеќаваш. Ќе ти кажа тоа. Да, кога имаш на вистина добра музика во секој аспект, да речеме, многу малку социјални медиуми, а многу повеќе имаше добра музика. Знаеш како, да не бидам лошо разбран, ја и денеска сметам дека имаме квалитетна музика, има добра музика. Викам дека нема. Поголемиот проблем го лоцирам во моментот на правилна пропаганда и можноста песната да стигне до луѓето. Да, некако тој пат е малку овој пат потрнлив. Така е, да. Знаеш како, на времето мислам дека критериумите беа тие кои што го правеа потрнлив. Овој пат пак начинот како да стигнеш до публиката. Критериумот некако е за жале занемарен, би рекол. Социјалните медиуми се оние кои што ги има најмногу, нели се на нив децата, да речеме, или помладите. Тие не те паметат од некое време, па повторно треба да им се докажуваш и покажуваш. Да, се случува да дел од песните кои што тогаш ми биле популарни, да сега на нив се нови. Точно, не ги знаат. Сакам да зборуваме за кабарето, ама пред да зборуваме за тоа, да ги искомуницираме и да кажат мислење за Даниел Дан, колеги, двајца колеги од кабарето Еуфорија, Даниел, истоименик негов, и Марија. Ајде да ги чуеме куса, па се враќаме со муавет. Hello, јас сум Марија. Даниел. Од кога го знаеме Даниел Дан? Од првиот ден на кабарето. Од првиот ден на кабарето. С интензивните проби што ги има. Значи од првата проба заедно во кабарета. По-конкретно. Како би го опишале Даниел Дан? Мил, паметен, позитивен, преубав, експресивен, талентиран, супер глас, забавен, добар, мил, најсакан. мирен. Кажав мирен? Не. Мирен, Мирен. лојален, прав пријател. Дефинитивно. Ја. Што ќе го прашам? Ми текна. Прво си мислев да го прашам кога ќе ме носи во Солун на шопинг, ама сега си мислам да го прашам доколку би имал една моќ како суперхерој, која би била таа?
то прашање, уште немам прашање. Само дали ме сакаш. Фер? Супер. Да, супер енергија се чувствува таа, дека сте веќе веројатно семејство. Апсолутно, мислам дека уште од првиот момент кога започна интензивните проби, кога се запознавме, некако, нели, имаш луѓе со кои што можеш да кликнеш, со кои што знаеш дека веќе можеш да основаш пријателска основа. Да бидам искрен, со скоро сите 30 на луѓе кои што сме во кабарето, апсолутно го чувствувам малку не плюс минус истото, меѓутоа имаш нели луѓе со кои што некош успеваш и да се зближиш на повисоко ниво и да се држиме многу поинтензивно. Ќе одговорам одма на последното прашање, секако дека ве сакам сите. И знам дека обострано. А ако имаш моќ, што би сакал да имаш? Која моќ? Па, знаеш како, нека биде да се обидам да можам да направам и другите да бидат емпати, да чувствуваат што другиот чувствува од другата страна. Јас за себе мислам дека имам најдобрата моќ, ама би сакал другите малку да имаат повеќе. Така нема да има толку лоши коментари на Инста и на социјални медии. Па не само за коментари, мислам дека тогаш многу повеќе ќе знаат како да функционираат. Како е во тугите чевли. Така. Така е, да. Кажи ми сега околу подготовката и како се случи да ја добиеш една од главните улоги? Искрено, без да очекувам. Тоа мислам дека беше дури во истиот период како што спомнав пред малку за со Принц. Кога беше емотивно тапа Иван некој зборски. Буквално не сакам да правам ништо, знам дека тогаш имавме активни свирки со бендот. Им реков дечки, викам ја не можам повеќе ова, дај ќе се направам пауза. Паузата ма траеше 2 недели, 3, бидејќи добив повик од продуцентот на шоуто, као дали би сакал да бидеш дел од кабаре, века окей, ајде. Ајде да пробам. Буквално тие некои моменти ги сватив како знак дека не можам да се откажам од ова. Да бидам искрен, и претходно ми се има случувано некои такви моменти кога сум као викам ајде, доста ми е од ова, викам ова, не можам да се замарам со овие работи. Ама некако од страна ќе дојде нешто плюс, нешто кое што ниту сум го барал, ниту пак сум се потрудил нешто да направам. И искрено ми импонираше моментот што тој период не бев нешто активен, ниту телевизиски, ниту пак со нови песни, едноставно да не речам на стара слава, нели као бев активен со настапи, да. Меѓутоа, некој препознал дека тоа што јас го правам е доволно добро за да биде кабаре, што секако не е лесно како форма. Да. И колку имаш интензивни подготовки, викаш проби, вокали, кореографија, сценски настап, до избор на костими и осветлување. За мене ова е природен израз на мојата уметничка страна, бидејќи освен пеење ме возможува да се изразам и преку сценски перформанс. Па да, знаеш како, тоа е нешто кое што од секој сум го сакал и реално од секој го правам. Затоа што имаме многу малку простор каде што тоа можеме да го покажеме. На времето неверојатно сум го покажал и така се навратите на некои мои стари настапи на Скопски фестивал, на Маквес, сум настапал така со танцори, со кореографија, со сценски настап. Секогаш ми било важно како тоа ќе изгледа, како тоа ќе звучи, како тоа ќе биде комплетна мултимедијална визуализација. И кога се случи овој момент со кабарето, буквално реков ова е тоа што јас можам да го правам константно, со многу повеќе настапи. Да. А сега како? На страна е настапите со бендот или? Да, скроз имам. Не можеш веројатно двете работи да ги. Не само тоа, тука јас ги имам минимизирано заради тоа што решив дека сакам да се посветам сега повеќе на ова. Во меѓувреме создавам нова авторска музика. Изравија нешто на кое што размислуваме, следен проект усмислен на како настапи или да речем мини концерти кои што ќе наликуваат така мултимедијално, кои што нема да бидат само бендовски. Супер, да. А бендов шо преса, ти се скара? Не ми се скара, таа работа, ја не работам така. Јас уште на времето со бендот им кажав, викам луѓе, побарајте некој со кој што ќе може да се работувате и тој го направија и сам супер си пловати во своите води. Функционира, да. Додека имаше настапи низ Македонија, како беше во формирањето на репертоарот? Викаш, стилот е оној кој што ме држи некако, нели, што е она што можам да испеам, а што е она што која е границата? Не границата во однос на што можам да испеам, туку границата во однос на стилски, што јас сметам дека е во мој стил и што е она што најдобро можам да ми го пренесам. Бидејќи знаеш како пред малку зборевме, можам и народна песна да испеам, меѓутоа не сум сигурен дека тоа е стил во кој што јас се пронаоѓам и она што според мене како артист, како пееш е мојата улога да си ја пренесам емоцијата дека ќе можам на вистински начин. Единствено тоа е нишката во која што јас се бранам себе си да кажам,
и во која што сакам да останам доследен, заради тоа што на тој начин можам да дадам енергија, на тој начин можам забавата или концертот или било што да биде на високо ниво и да биде на како што сум го замислил. Во однос на, не знам, во однос на ти дојде преку глава, кога викаш ми дојде преку глава, ти дојде преку глава да се договараш, да ти симнуваат цена, да не можеш да ми дојде преку глава да биде забрануван на радио, ми дојде преку глава да бидеш забрануван на радио? Да. Ми дојде преку Зошто? Па. Не знаев ова. Па го има тоа. Го има тоа? Го има. Зашто немаш врски? Зашто немаш? Претходно да. Добра, зошто? Зашто немаш врски? Зашто? Па да. Или заради тоа што не знам, не му се допаѓаш на уредникот или нешто. Аха, си искомуницирал? Баш ме интересира. Не мора да спомнуваме радио, ама Не спомнувам. Не сум искомуницирал, тук сам да кажам, стигнале до мене одредени информации и не само за мене, мислам ова е нешто што го знам и за други артисти, едноставно сватив дека зашто воопшто ја би се занимавал со уметност и музика, ако треба јас сега тука да бркам врски за да те пуштат на радио. Да, скрос непотребно. Баш. Идоли остануваат твоите родители? Па да. Што се оние најдобри особини кои што така ги извлекле или ги создале како од тебе, по тебе? Ги потикнале? Мислам дека само еден збор е доволно, човечност. Мислам, за мене лично тоа е најдоброто. Моите не се родители кои што се бават со шоу бизнис или кои што имале можност или ниту пак аспирации за нешто дова, така да не сум имал директна, да речам, поддршка или помош за сето ова што го правам. Напротив, мислам, во односи на образованието и се останато, бев као, не треба со тоа да занимаваш. Така ти рекоа, не треба? Па, што ќе правиш со тоа, да. Од друга страна биле во право, кој ќе те брка врски за на радио, те пуштаат? Тоа сакам да ти кажам, кој ќе ти брка да те пуштат на радио? Човечноста е нешто кое што јас го сметам и сметам дека секој од нас треба така да го смета како најголемиот момент. Па се останато се развива. Знаеш како, се можеш да направиш. Секој доколку си го пронајдеш својот талент, што е она во кое што те носи, што е она во кое што имаш љубов, се останато можеш да работиш на тоа за да го износиш. Да. Кога ќе биде новата песна, оваа топ? Па новата песна е веќе завршена, така да периодов го завршуваме, односно се спремаме за снимање на видеозапис. Да. Така да еве наредниот месец мислам дека здрави Боже, да не објавуваме кога, да не витувам за датум. Добро. Ама се надам дека многу скоро. Ова со оние концерти уште тоа само кусо и одиме со нон-стоп стрес за крај. Па тоа веќе после песните. После песните. Да. Даниел, ти благодарам, знам дека има уште многу теми, ама доволно за да станеш нечи идол. Тоа е целта на оваа емисија, да станем идоли како што вие сте имале вистински идоли во ваше време. Ти благодарам многу. Да. Иако 25 имаш. 25. Да. Нон-стоп стрес за крај на оваа, никој да не знае, уживајте. Наспроти мене човек кој треба да глуми грабливец. За емоции нема место, немилосрдна маска ставено. Non-stop stress, дали ке понесе и свес, наспроти полуден свет. Non-stop stress, дали ке понесе и свес, наспроти полуден свет. Исклучувам се, изолирам, допирам повторно до себе. Но утре исто ќе